зголемувањето на платите во јавниот сектор. Каде ќе бидете вие утре? Утре ќе бидам дома со семејството. Сојузот на синдикатите на Македонија ги повикува сите кои му мислат добро на работникот во текот на утрешниот ден, 1 мај, во 11 часот, да ни се приклучат на работничкиот протест. Конфедерацијата на слободни синдикати денеска со тематска конференција и сендвичи за присутните го одбележа утрешниот ден на трудот. Сојузот на синдикати пак за утре ги повика на протести работниците за да се побара минимална плата од 500 евра, почитување на колективните договори и зголемување на сите плати за 100 евра. Какви сендвичи? Кога би дадете на кои ќе протестират? Сите работници се добродојдени на утрешниот протест. Со сендвичи на конференцијата или без сендвичи утре на протести, дополнително синдикатите покажаа дека имаат потполно различни ставови и продолжија со меѓусебните обвинувања. Имаше спремност од владата од 1 мај да почне повторно и поголемо зголемување на платите во јавниот сектор, но сега ќе ги прашате оние кои што излегуваат утре на протест, зашто одбиваат да се сложат и зашто вработените од 1 мај повторно нема да земат зголемување на платите. Владата вети дека од мај месец ќе бидат зголемени платите на работниците кои во почетокот на јануари протестираа 5 денови пред министерствата и завршија во пред Министерството за финансии и кои бараат додаток на нивната плата од 30% како што имаат дел од работниците во јавниот сектор, во дел од институциите, додаток на плата. Дека двата синдиката се како рогови во вреќа потврдува и нивниот став дали воопшто функционира социјалниот диалог. За Конфедерацијата тој е добар иако нема репрезентативен синдикат, додека за Сојузот тој воопшто не постои. За советникот на премиерот за прашање од трудово право Лазар Јовевски диалогот е одличен, а за тоа доказ било присуството на премиерот на секоја средба. Крајот на денот треба на сите да им биде јасно дека и оние што протестираат, и оние што разговараат, и оние што критикуваат, ќе треба да седнат на маса како социјални партнери, тука зборам синдикати, работодавачи и влада, и на крајот на денот сите да разговараат. Советникот на премиерот и професор по трудово право Јовевски најави дека 1 мај ќе го помине со своите книги и со изјави за медиумите по повод Денот на трудот.